општина Петровец да си го најде своето соодветно место, онаму каде што припаѓа во прогресот на Република Македонија. Општина Петровец може да биде една од најуспешните општини во Македонија. Дојдов вечерва овде да ви ветам, барајќи ја поддршката, дека ја имате мојата 100% поддршка за гасификација на Петровец. Ќе го донесеме природниот гас овде, кој што ќе има потенцијал и за заштеди, и за екологија, но и за индустриски развој на општина Петровец. Ветувам дека ќе изградиме тротоари од двете страни на регионалниот пат Р103 и никогаш повеќе нема да ни гинат децата. Ветувам дека директно преку Европската инвестициона банка и Европската банка за поддршка на развојот, преку Министерството за транспорт и врски, ќе дадеме финансиска поддршка за канализациона мрежа за населените места во општина Петровец и конечно да ги затвориме јамите овде во општина Петровец. Немојте да дозволите, кога Македонија се менува цела, Петровец да остане заглавен во калта. Да гласаме за бројот 19. Да гласаме за живот во Петровец. Да гласаме за Бети, да гласаме за Ѕвонко, да гласаме за нашата заедничка иднина во Република Македонија. Да живее.